Временска прогноза на телевизија Телма. На средина од работната недела сончево и топло време. Во текот на денешниот ден дневна температура која се движеше во интервалот 31 до 38 степени. И во текот на утрешниот ден ќе се наоѓаме под влијание на топол воздушен бран, што ќе потрае до крајот на оваа седмица, односно како и за време на викендот, така и во текот на следната работна недела. Утре ќе превладува сончево и топло време со мала до умерена локална облачност која ќе се развие претежно во втората половина од денот во некои од градовите. Утре ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец, а и рано наутро ќе биде релативно потопло. Односно за Скопје во утринските часови прогнозирана утринска температура од 16, а дневната до 36. Особено топло како рано наутро, така и во текот на денот, во текот на утрешниот ден во Велес, па за утре прогнозирани 39. Во Куманово 35, како и во Тетово, сончево и ведро утро утре во Гостивар, со утринска 17, дневната до 32, а и во Маврово утре релативно потопло со дневна до 31. Во Крушево 30, во Охрид 32. Во Прилеп и Битола за утре прогнозирани 35 степени, а во Дебар рано наутро утринска 17, а во текот на денот ќе се задржи сончево со дневна до 33. Во Гевгелија 38, како и во Демир Капија, во Дојран и Струмица 36. Во Кавадарци утринска 19, дневната до 37, а и во Радовиш утре топло и сончево со дневна до 34 степени. 35 утре и во Виница и во Свети Николе, во Штип 36, во Берово утринска 10, а дневната до 32. И како што напоменав на самиот почеток, се до крајот на оваа седмица ќе останеме под влијание на стабилна, но и релативно потопла воздушна маса, што ќе услови и оваа работна недела да ја завршиме со сончево време, односно во раните утрински часови ќе имаме утринска температура која во делови од градовите ќе се искачи и над 20 степени. Па во петок ќе се движи во интервалот 11 до 23, а дневната ќе се движи во интервалот 32 до 39. Особено топло не очекува за време на викендот, особено во недела. Во сабота дневната температура ќе се движи во интервалот 33 до 39 степени, а во недела дневна температура која ќе се движи во интервалот 33 до 40 степени. Гледавте Метео и ви благодариме на довербата, а вие и понатаму останете со Телма. Од мене пријатно.